сакав, сакам да се докажам. И тогаш кога бев мала, се докажувам и сакав секогаш или да постигнам гол, или да издриблам, или да направам нешто. Рамената и вратот се најзасегнати од стресните состави и акумулираат нашата енергија и влијаат на виталноста. Секогаш кога изгледам на терен, знам дека фамилијата моја не е тука и секогаш играм и за нив. Сабота во 9:50 на Алфа.